Македонските граѓани пушат по над 2700 цигари годишно и се на трето место во светот според бројот на испушени цигари по жител годишно, а бројот на пушачи постојано се зголемува. Повеќе цигари пушат само жителите на Белорусија и Либан. Инаку, група на пратеници од владеачкото мнозинство поднесоа иницијатива за измена на Законот за заштита од пушењето во скратена постапка. Причините според нив се во влошената економска состојба на угостителите, кои во последните години поради ригорозните мерки и екстремно високите казни имаат намален промет, а морале да отпуштаат дел од своите вработени. Една од клучните измени која се предвидува со новите законски измени е да се даде можност сопствениците да определат посебна просторија за пушачи, а сите останати делови јасно да ги означат како забранети за пушење цигари. Во објектите во кои се сместуваат гости може да се определат соби за сместување за пушачи, но најмногу до 30% од вкупниот капацитет на објектот, стои во предлогот за измена на членот 3. Исто така, измени ќе претрпат и одредбите кои го регулираат пушењето надвор од објектите. Во членот 3 ставот 1 се менува и гласи: „Се забранува пушење во јавни простории од членот 2 на овој закон. Пушењето е дозволено исклучиво надвор од деловниот објект, тераса, летна бавча и слично, исклучиво доколку просторот е покриен и отворен најмалку од три страни на кои нема никакви прегради, стакло, фолии, пластифицирани или најлонски прегради и слично, или на отворен простор кој не е покриен со тенди, чадори и слично, а кој странично е заграден, диско клубови на отворен простор, тераси, летни бавчи и слично.“ Пратениците исто така планираат и промена за правните лица. Во јавните простории од член 2 на овој закон, одговорното лице на правното лице ќе определи просторија во која може да се пуши доколку има можности, а во сите други простории ќе истакне знак за забрана на пушењето и ќе обезбеди контрола на забраната на пушењето. Определувањето на јавни простории и истакнувањето на знакот за забрана на пушење од став 1 на овој член ќе се изврши во рок од 60 дена од влегување во сила на овој закон, стои во предлог измените на Законот за заштита од пушењето. Решенијата содржани во предложените одредби се меѓусебно поврзани и со истите се дава можност за заштита на правото на слободен избор и правото да се ужива во своите граѓански права, сметаат предлагачите на законот. Во предлог измените нема конкретни ставки, на пример за наложување на угостителите да обезбедат соодветни внатрешни услови за вентилација или нејзино засилување според актуелните законски одредби.